Почитувани граѓани, почитувани присутни, почитувани представници на медиумите, според податоците што до овој момент ги имаме, во Македонија со години таргет на тајните служби на Никола Груевски и Сашо Мијалков се најмалку 10 активни граѓански организации. Службите на Управата за безбедност и контраразузнавање под палките на Груевски и Мијалков во Република Македонија ги следеле и прислушувале. НВО Инфоцентарот, Хелсински комитет за човекови права на Република Македонија, Невладината организација Транспарентност Македонија, Фондацијата Отворено обшество Македонија Сорос, Невладината организација Цивил Центар за слобода, Истражувачкиот центар за граѓанско општество, Платформата за граѓанска политика АЈДЕ, Форум Центарот за стратегиски истражување и документација, Македонскиот центар за европско образование, Граѓанската организација Плоштад Слобода, Фондацијата Метаморфозис. Ова се само дел од организациите од невладиниот сектор за кои што се комплетирани материјали, но нивниот број е многу поголем, ако се има предвид дека дел од нив се слушани и индиректно, и како ќе бидат составени нови папки, така представниците на граѓанскиот сектор ќе бидат известени да дојдат да се ги подигнат во седиштето на Социјалдемократскиот сојуз. Сообщените организации се следени со прислушување на првите луѓе на организациите или нивните активни членови. Тоа значи дека има случаи каде што во една организација се следени повеќемина граѓански активисти. Прислушуваните аудиоматериали денеска ќе им бидат врачени лично на представниците на организациите кои се присутни овде. Јасно е зошто нема да бидат јавно обелоденети овие аудиоснимки. Граѓанскиот, цивилниот сектор е еден од носечките столбови на демократската јавност, или барем така би требало да биде во нормална земја, и должност е на сите да го почитуваме тоа. Доволно е само да се слушнат називите на организациите чии што први луѓе се следени, за да стане јасно дека станува збор за едни од најактивните организации, критички обсерватори на обществените процеси, кои што преку своите активности посветено се борат за унапредување на различните видови човекови права, загарантирани со Уставот и законите на Република Македонија. Почитувани граѓани, Никола Груевски со тесната група соработници ги подкопал до темел основните начела на кои што е поставен уставниот поредок на Република Македонија. Преку следењето и прислушувањето на еден од најчувствителните сектори, граѓанскиот сектор, браник на правата и интересите на граѓаните, на слободната и критичка мисла, Груевски ги загрозил основните граѓански и човекови права. Проектот Вистината за Македонија покажа дека нема област, нема сектор, нема простор каде што не влегол Груевски со неговата група соработници. Аудиоснимките што досега ги презентиравме покажаа дека се прислушувани и послушници извршители на Груевски фамилијата, но главно таргет на власта на Никола Груевски е критичката јавност во Македонија. Објавивме како и колку посветено службите на Управата за безбедност и контраразузнавање прислушувале, анализирале, воделе цели досеја за новинарите. Сите тие противуставно и противзаконски се следени со години. На овој начин, Груевски и неговите помошници го држеле под контрола обшеството и ја обезбедувале моќта и власт. Никакви реформи не го држеле Груевски на власт. Груевски се обезбедува во власта со незапаметениот во светски рамки огромен скандал со прислушувањето. Така успешно го чистел теренот од неистомислениците, така елиминирал се што му стоело на патот, така подкопувал, така се инсталирал во секоја пора на обшеството, така и ги кроел своите политики, така ги фалсификувал и изборите и волјата на граѓаните. Во пресрет на моето заминување во Брисел, свесен сум за интересот и очекувањата на подржувачите на опозицијата, на целокупната јавност во Македонија, но и на нашите пријатели од меѓународната заедница, кои се обидуваат да ни помогнат во процесот, и затоа сакам да укажам. Вака ли во заложништво треба да продолжат да живеат граѓаните на Република Македонија? Под ваков режим? Не. Граѓаните на Македонија не го заслужуваат овој начин на живот.
Режимот мора да замине. Македонија повторно ќе биде демократска земја. Граѓаните во Република Македонија слободно ќе живеат, слободно ќе мислат, слободно ќе избираат, слободно ќе дишат. Прв чекор кон тоа ќе биде заменувањето на Никола Груевски од оваа зграда позади нас, од владата на Република Македонија. Ова зло никогаш повеќе да не се повтори. Благодарам на вниманието.